Во општина Росоман по шести пат се одржа традиционалниот турнир во улична кошарка кој предизвикува голем интерес. Перо Антич, големиот македонски кошаркарски ас, беше меѓу росоманци и тој ги подели наградите. Инаку ова шесто издание на Стрит Бал Рос 2017 беше повеќе од успешно. Здружението за спортски активности Рос 247 годинава направи добра работа, како за спортот, за неговото ширење, така и за кошарката како популарен спорт во Росоман. 14 екипи учествуваа, а натпреварувачите главно своите натпревари ги играа во вечерните часови за да се избегнат високите температури. Стрит Бал Рос 2017 годинава ги угости екипите од Кавадарци, Росоман, Прилеп, Кочани и Неготино. Покрај играњето кошарка имаше и забава, освен локална поддршка од диџеи и пријатели на турнирот. Во финалниот дел, во неделата, на пример, синоќа настапи ДНК со Панчо. Сите натпревари се играа на новите спортски терени во Росоман, а посетеноста беше голема, особено рекордна синоќа на самото финале. Првото место на овој моште квалитетен кошаркарски турнир го освои екипата на Инел. Во таа финална средба беа покажани врвни тројки и одлични шутеви, како и кошаркарски борби. Наградите на победниците им ги подели прочуениот македонски кошаркарски ас Перо Антич, што е уште еден сегмент за подигањето на нивото на овој традиционален кошаркарски турнир.